Здравейте, джипери, и добре дойдовте в дълго очекуваното видео реакция на фанпейджес. Патаму ва видео е едно от вашите най-барани видеа да ги правам и еве денес конечно го правиме реакция на ваши фанпейджес. Намерно не бев активен толку на Инстаграм поради тоа што не сакав да гледам сликите нови што ги ставаат фанпейджес, за да сега во ова видео испадне прв пат ги гледам и вистинска реакција да имаме на тоа што вие правите за мене и за другите јутубери. Ама во ова видео повеќе ќе реагираме на фанпейджови за GP, односно за мене. Значи без долго влекување ќе стиснеме кај моите фаловерс и ќе пишеме тука GP. И сега би требало да ни даде многу фанпейджови, од кои некои ги познавам, некои прв пат ги гледам, ама ќе реагираме на тие што ете имаат повеќе слики за реагирање. Реагирање бе, како го кажа? Реакција. Оке, ќе почнеме со GP нашиот свет. GP ми е секој, сакам најмногу фанпейдж направен на 14 мај 2018, GP Army Forever, Matej is here, 1 million views GP прати од 8 јули 2018. Фала ви премногу за преубавиот био и преубавите зборови. И ајде да реагираме на некои слики. Капетанот и пиратот најубави. Сега што бев во Охрид. Кике, поздрав брато, еве сме. Пловиме по Охридско ензеро. Оу! Марко фото треба да го отворим. Окей, убави интересен едит од моите слики. Она, кога се би направил за джиперите? Дури да биде жена. Тан, тан, тан. Оу, what the f... Од ко... А? Чај! Дали е ово од БТФ некоја слика и од каде ископана? Не се сеќавам, мислам дека беше од БТФ. Ама... Кој ме слика вака, жити? Гимнастичар од GP. Фала ви премногу за зборови, ама не сум гимнастичар. Дадов се од себе да направам мост, тоа е се. Окей. Она кога Стеф ти објаснува како се денза, ти правиш даб. Епа се... Да. Абе, Стеф. Битно изденсавме убаво, добро е. Она кога Англија ќе даде гол и ти го правиш... Ова е точно. Она кога ќе видиш дека на маса има краставичка со сол. Значи, буквално сум као... Таа краставичка е моја. И да, пошто сте најаки джипери, најсериозно сме најаки Виктори Роал, имавме два устрим. Кога мајка ти ги ти кажа да се тргнеш од компјутера, ти ќе кажеш, мамо, значи не си фер. Ова бев ја порано. Кога Марко ги гледа замислените облаци. Кај гледаш облаци, брат, каже? Фала ви премногу. Леле, септември ќе има митапи. Септември ќе има митапи, ќе ви кажам каде и кога. Она кога на джипи ќе му изгледа слендрина, да? Точно 100%. Да, баш овака. Јова имам биде. Значи, не знам, колку што не знам да цртам и колку што е лошо нацртано ова, многу ме прави среќен оваа слика, не знам, прекрасно ми. Има друг GP UD fanpage, два со... Ууууу! Ова се некој јаки едити. Оу! Йоу! Йоу, брат. Брат, многу добри едити правиш, брат. Зашто не сум го видел овој fanpage? Прејак е. Фала ви премногу. Ле-ле! Браво, бе! Што е со таа профилна? Што стори има? Јее, за банданата, сега 84% со 16. Фала ви премногу. И да, изгледа се решив да носам бандана. Ако ме видите веќе во наредно видео пак со бандана, изгледа останува банданата. Не знам, барем мене ми се допаја. Може некојаш ке јас нема, ама мислам дека окей. Оу! Уеве го Марковата, јес! Get follow back! Значи Марко фата и се извинам, знам дека кога уште на јата мака да шоу ми рече да фалоу нам, ама не знам, не го запамтив точно името, а сега ми текна сигурно беше Марко фата. Фала ви премногу, морам да ви видам сите слики, бидејќи ми сме дека подлични. Фала ви премногу, не знам колку го правите фанпейджот, зашто е ова бела сликичка? Аааа, знам зашто, знам. Е, заради ова. Леле, многу е јако. Вау, тој едит, брат! Фала ти премногу, Марко ФТ! Много е јако! Йоу, види го, артворкот! Ја се извинувам што не ве следам од порано, браво, многу ми се допаја, многу! Она кога ќе ја видиш краставичката со сол, значи таа краставичка со сол е врвна! Она кога ќе си гудриш малото прсте... Ау, колко боли тоа! Она кога ќе ти ја погодат песната...
Значи, денес сме четврток, да, утре петок, утре полагам полигони градска. Не сакам пред време ништо да зборам, ама си го полнам телефоном с убави песни. Господе, те молам да положам и да си рокам песни слободно во кола. А, ке биде, полека. Она која ке молиш да повисока оцена. Тоа беше трета година, крај на трета година германски. Плиз, ела седни да одговараш, мислам, не, у Корочаки нема плиз, еве ти оценка, ке седнеш ке одговараш, ама пак сум рекол плиз. Она кога ке си збориш со телефоном. Она кога гледаш колку имаш дочиш, уште не си почнал. Па да, таа фаца кажува за цела моја година, како ми беше. Ајде, јутуб видео, ајде ова, ајде она, 7 сат, 6-7 сат, еве, ајде да руджам и ајде сега. Што имаме за утре? Ао. Епа ова нема да испрашува, ова нема да ме стане, ова домашна нема да прегледа. Еве овие два предмети можам да. Ама пак ми фали корчаки, многу ми фали. Оки, имаме друга фанпејдж, gp.donazarta.fanpage од 17 јануари 2018. У, take my hand, happy me. What? Ова е интересно. GP за шарени слушал ги, леле интересен едит и ми се допаѓа како грейн става тоа на точки зрна на сликата, многу интересно. И ова со блур стилјади, окей. И со маченцето! Што мама го врати бидејќи не сакаа да чуват маченче. Ма, бле. Имаме срце вака и стриги вака. Кога ти е страх и не знаеш што да кажеш. Ти се молодна си у фаца и у се, освен што ги вадиш сите од памет што те гледаат. Ама пак сички выиграва. Ме заебава, пријател. Страх, не знаеш што да кажеш. Мата Виктори Рао, леле, тука ќе повратеш би што не свеси. Баба ти од Митре е братучедо, така. Окей, имате фало од мене, пошто сте зверови. Фало ви пре многу, многу бави работи правите и фало ви, фало ви. Вау, видете го, вој фан пејдж GP за секогаш во нашите срца. Дислайкот е шкрдна ти пет во трендинг, фало ви пре многу, луѓе. Гледа колку јаки едит има, GP многу си го сакаме, бакнеш и фан мейлове му праќаме. Кога некој ќе му даде дислайк, мене многу ме мачи, ми иде да му дадам рецепт за колачи. Те прати со за рецепт за колачи, брат, иди си, тој што мавнел дислайк, иди си. Да готвиш, знаеш оние емисии што се за го... GP е најмил на цел свет, нежен како најубав цвет. Сака да не развесели сите, нас не забавува со најголема страст. Еве сега, ја ќе кажам, но верувајте, нема да лажам, ај кажете сега кој е во право, ама своје главо. Хвала ми премногу за оваа кратка поема, многу ми се допадна. Ау, не, најубав јут, еве сега. За некоја секунда. Време е. Многу е. Не прифаќам. У вселена со сонце. Леле, што вие сте дитиве, многу се јаки. Окей, джипери, мала промена на локација на снимање, ама нема везе. Ме избркаат кујна. GP World 69. Вреди да се знае една ваква личност како што си ти, Майн Айдол, секој ден ново објава, се трудам да стигнам. Фала ти премногу, GP World 69. Пууууу! Тој едит, брат. Јако. Леле. Уште појак едит имав дека. Вау! Окей. Леле, ова ми е стара слика од Инстаграма, многу поубаво направена вака. Еве сме со Даре тука у вселена. многу се јаки едитиве, многу се јаки едитиве. Браво. GP World 69, навистина браво. Најсмешното. Дефинитивно тоа беше пресмешна игра. Еве сме како сме лепче тука. Оу. Извини Марко, ако шо поглед давам тука? Окей. Кога GP нема да објави видео, не, се трудам секој ден да објавувам и на вистина ќе пробам стварно ни еден ден да не утнувам. Окей. GP World 69, секоја чест, имаш прекрасни едити, прекрасни слики. И конечно за крај, GP-ери, мислам дека овој фанпејдж е најодамна и меѓу најпрвите, ако не и најпрв фанпејдж направен. GP долна црта за секогаш. GP ни е се, си го сакаме најмногу, нема никош да го заборавиме. GP живот, ФП направен 29.8.2018. Фала ви премногу, навистина е доста стар фанпејдж. Она кога ќе те потсетат дека уште малце почнеш школа, леле да. Леле да. И исто така е овој фанпејдж. Прекрасни едити има. Види, како капли ти различен. А, фала ви премногу. Колку добро се вклопило тамнело од водата со брано вака од озгора што иде. Уј! Уј, брат! Браво, леле, многу убаво се вклопило. Она кога по дома се глупираш и случајно ќе те видат комшиите. Ши...
Под број 1, Логан Пол. Под број 2, Бака Прасе. Под број 3, Джипи, ја. Фала ви премногу за ова. Фала ви премногу, многу ми значи. Поглед кон иднината. Таран. Леле. Джипери, фала ви од се срце за преубавите слики, едити, фан пејџови што ги имате направено, на вистина прекрасни се, и за да не биде видео предолго, тука ќе запреме, така што долго ви се допадна и ова видео, джипери, не заборавајте ставите лайк, долго не дислайк, и се извинувам за некои фан пејџови што не ги погледнав и што ги пропуштив, но ветувам дека долго го сакате вие, повторно ќе правам видео каде што ќе разгледуваме други сосема нови фан пејџови, но за сега тоа би било тоа, така што ја немам друго што повеќе да кажам, джипери, поздрав за вас и ќе се видиме во наредното видео утре. Чао!